113,8 милиони евра. Толку пари владата утре сака да позајми преку аукција на државни хартии од вредност. Дел од парите ќе се враќаат за 15 години. Веќе в среда државата по основ на доспеани долгови во приватниот сектор ќе мора да врати скоро 33 милиони евра. Дополнителниот заменик министер за финансии Кире Наумов побара да се свика итна владина седница со цел согласување на одлуката на владата со која е утврден максималниот износ на ново задолжување преку државни хартии од вредност за годинава со државниот буџет. Заклучно со 18 ноември годинава домашното финансирање по основ на државни хартии од вредност изнесува 153,4 милиони евра и е над износот утврден со буџетот од 136,6 милиони евра, пишува Наумов. Од финансии тврдат дека утрешните аукции се согласно законот, а Наумов шири невистини за да поентира политички. Владата на почетокот на годината носи одлука за максималниот износ за аукции на државни хартии од вредност. Тоа е максималниот лимит кој не смее да се надмине. Со оглед дека со аукциите годинава се издадени државни хартии од вредност кои се неколкукратно помали од предвидениот лимит. Очигледно е дека соопштинијето на Наумов е со политичка цел. Пишуваат од Министерството за финансии. Наумов сепак останува на ставот дека Министерството го прекршува членот 51 од Уставот. Инаку, според најновите објавени податоци, заклучно со третиот квартал, јавниот долг достигна скоро 4,7 милиарди евра, или 50,6% од бруто домашниот производ, што представува рекордно измерено ниво на јавен долг.